Почитувани, денес сме помеѓу граѓаните од населбата 3-2. Тука живее поголемиот дел од ромската популација на Прилеп, кој што за жал е најмногу погоден од социјалните проблеми и сиромаштијата. Граѓаните се жалаат на огромната невработеност, дискриминацијата и непристапноста до здравствената заштита. Власта на ВМРО-ДПМНЕ со години ги манипулира и ги лаже, дека ќе им ги реши не само екзистенцијалните проблеми, туку и проблемите со водоводот, со канализацијата, со добничкиот канал и така натаму. Ромите заслужуваат подобар живот, рамноправност и еднаквост. Токму затоа, денес, помеѓу другото, ги промовираме мерките од програмата за живот во Македонија, помеѓу граѓаните од населбата 3-2, со кои што идната власт, предводена од СДСМ, ќе им излезе во пресред. Обезбедуваме државна социјална пензија за лица над 65 години, кои ги немаат остварено условите за пензија, а живеат над 20 години во Македонија. Секој четиричлено семејство кое живее во сиромаштија и не остварува никаков друг приход, ќе добива 12.000 денари месечно. Го стопираме сомнителното и незаконско доделување на социјални станови, како што е случајот со Прилеп. Станови ќе добиваат исклучиво лицата кои на вистина ги исполнуваат законските услови. Социјалните станови ќе прераснат во колективни стамбени заедници, каде што ќе бидат сместени сите ранливи категории кои имаат потреба од дом. Воведуваме социјална дебитна картичка Солидарност. Ќе ги насочиме парите кај граѓаните од Прилеп. Прво ќе им помогнеме на сиромашните. Ќе отвориме нови работни места и ќе ги зголемиме платите. Имаме план за живот на сите во Прилеп. План за живот во Македонија. Затоа граѓаните ќе гласаат за бројот 4.